Обштинската организација на Северен Крст Кучени според планот за работа за ова година денеска организираше втората крводителска акција во Средното општинско училиште Лјупче Сантов во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Штип. Крв даруваа 25 средношколци од ова училиште, што значи дека акцијата поминала успешно, изјави секретарот на Црвен Крст Анета Коцева. Црвен Крст на Република Македонија, општинска организација Кучени во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Штип денеска спроведуваат крводителска акција во просториите на Средното општинско училиште Лјупче Сантов во Кучани. Ова акција започна во 10 часот и ќе трае до 15 часот. Овакви акции се спроведуваат два пати годишно во двете средни училишта во градот Кочани. Една акција се одржува во пролет и една акција се одржува во есенскиот период. Поголем процент од учениците кои ќе даруваат крв на ова крводителска акција го прават тоа за први пат. Така што наша задача е всушност да ги охрабриме самите ученици, нели да продолжат содарувањето на крв и нели така да култивираат во текот на нивниот живот хумани навики на дарување на крв, исто тоа нели всушност да го дадат својот придонес во спасувањето на човечки животи. За денеска предвидена бројка на собрани крвни единици е околу 25. И би сакала всушност да искористам оваа можност да се заблагодарам на управата на самото средно училиште што секогаш излезуваат во пресрет, нели, во организирање на вакви крводителски акции и секакви други активности кои ги имаме во соработка со училиштето. На почетокот на месец декември крводителска акција ќе се одржи во Средното општинско училиште Гошо Викентиев.